Загрижени за иднината на фабриката и за своите работни места, 800 вработени во Кавадарецки Еуроникел бараат средба со премиерот Димитар Ковачевски и ресорните институции. Плата се потешко добиваат. Прашање на часови е кога ќе прекине доводот на струја за единствената печка поради неплатени сметки. А вработените од денеска немаат ниту храна во фабриката, откако добавувачот им соопштил дека нема повеќе да ги снабдува. Тие ја повикаа владата да обезбеди струја за да продолжат да ја одржуваат печката на минимум. Во спротивно, незиното гаснење може да значи и крај за оваа фабрика. Ние бараме хитна средба денеска, оти струјата не е до утре вечер. Да ни помогнат, како што каже колегата, одговорот дека денеска му била агент испанета, од понеделник натки ќе не барат. Ама кај нас времето е многу кратко. Значи, ни од понеделник, ако изгасат утре вечер струјата, значи, фабрик ќе ни остане старо железо. Од владата потврдија дека попладнево го добиле писмото од вработените, дека ќе го разгледаат и дека согласно надлежностите ќе одговорат на него. Состојбата со поранешно фени се влоши во септември лани кога поради енергетската криза и ниската цена на никелот на берзите, раководството на Еуроникел реши да го запре производството, а вработените да ги испрати на принуден одмор. Иако ветуваа надминување на кризата, тоа до денес не се случи. До затворање на дневникот од Еуроникел не одговорија на прашањата кои ги испративме. Бахамската компанија G-Sol во 2018-та стана собственик на тогашното Фени Индустри, кога преку стечај го презема овој значаен металургиски комбинат кој го ребрендираше во Еуроникел. Тогаш ветуваше целосен рестарт на сите печки. Пет години подоцна, фабриката е повторно пред колапс. Во серија истражувачки истории во времето кога новите собственици се обидуваа да влезат во Фени, Телевизија 24 откри дека многу личности поврзани со компанијата која стопанисуваше со Фени и која го однесе комбинатот во стечај се појавуваат и во компанијата на новиот собственик. Газдата на G-Sol, Марко Скамхис, тогаш децидно ги негираше таквите информации и тврдеше дека целта е долгорочно работење со фабриката, а не создавање профит и напуштање на комбинатот при првата криза.